Драги ученици, јас сум Снежана Петерска, оделински наставник во Основното училиште Димитар Поп Георгиев Беровски во Ѓорче Петров. Денеска ќе го следиме часот по музичко образование за трето оделение. Со наставната содржина, препознавање на имињата на тоновите и на траењата. Што треба да научиме? Цели кои треба да ги постигнеме. Да ги препознавате знаците на нотното писмо нота, да се запознаете со различните тонски височини на тоновите до, ре и фа, да препознавате на која помошна линија од петолинијето се пишуваат нотите до, ре и фа и да умеете да ги препознавате долгите и кратките траења. Најпрво, да видиме што се тонови. Звуците, тоновите со кои се исполнува музиката, се запишуваат со ноти. Тие се запишуваат во петолинија. Што е петолинија? Секоја нота има своје место во петолинијето. За нивното сместување ни помага виолинскиот клуч. Тој ни се наоѓа на почетокот на петолинијето. Како се нарекува основната скала во музиката? Основната скала во музиката се нарекува цедур и има 8 тонови. До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Денеска ние ќе се задржиме на нотите до, ре и фа. Нотата до се пишува на првата помошна линија под петолинијето. Нотата ре се пишува под првата линија од петолинијето, а нотата фа се пишува на втората празнина во петолинијето. Денеска ќе научиме и како се делат тоновите според траењето. Тоновите според траењето се делат на долги траења и кратки траења. Долгите траења се изговараат по еден слог на еден удар со моливот. Например, ен, ден. А кратките траења се изговараат по слогови на еден удар со моливот. Например, са, ва, ра, ка. Ајде сега да повториме што научивме. Научивме да ги препознаваме знаците на нотното писмо, на која помошна линија се пишуваат нотите до, ре и фа и да ги препознаваме долгите и кратки траења. Денеска јас ќе ви зададам задача. Вие во вашите тетрадки по музичко образование со петолинија нацртај ги нотите до, ре и фа и напиши под нив како се викаат. Ви благодарам на вниманието.